Управата за јавни приходи утврдила голем број и по различни основи неправилности во сите текстилни компании каде имало контрола на работењето, изјави денеска директорката на УЈП Сања Лукареска. Гледаме секојдневно дека има отпуштање од работа, тоа покрај тука што треба да постапи Државниот инспекторат за труд како надлежен орган од инспекцијски аспект, постапуваме и ние. Скоро секаде во сите текстилни фабрики имаме утврдено низа неправилности во своето работење. Освен кај текстилците, контрола УЈП во моментов врши во Штипска Баргала. Го следиме будно случајот за текстилната фабрика Баргала. Контролата нас не е при крај. Ке имаме голем наот и можем да кажем дека состојбата таму од даночното работење, од сметководственото работење е навистина многу лоша. По бројни поплаки и представки, контролата во Баргала УЈП ја прошири во повеќе сегменти од работењето, а на одите досега Лукареска ги опиша на следниот начин. Па имаме утврдено навистина огромен број на неправилности кои што се несвојствени за добро работење на било кој даночен обврзник. Од, можам да кажем, ете, енормни размери. Не само што сме утврдиле контрола по основ на персонален данок на доход и за неисплатените плати, туку се направени контроли и по основ на данокот на добивка, данокот на додадена вредност и со тоа што соодветно, бидејќи веќе сме при крај со контролата, ќе испоставиме и решенија кај даночниот обврзник. Што конкретно ова значи? Лукаревска не објасни, но очекувањата ниту во еден случај не се добри за никого. Во меѓувреме, Баргала во судовите ја чекаат или во постапка се стотици тужби од фирми и поединци.